Овде нема воздржани. Има само за и против. Се отвараат деликатни прашања, а се бараат конкретни одговори. Кворум, политички магазин на радио Слободна Македонија. До 7 јануари 2017 година и од 7 јануари наваму состојбата не е иста. Бидејќи граѓаните во Република Македонија сватија дека се излажани, изманипулирани. И најголемиот камен на сопнување на сценаристите и на нивниот извршител Зоран Заев е токму македонскиот народ кој што секојдневно во се поголем број излегува и го дава своето негодување во врска со платформата која што ни ја припреми Еди Рама. Граѓаните се секогаш оние кои што победуваат. Денеска во македонската политичка сцена, во општествените дебати, не постојат само ВМРО, ДПМН, СДСМ, ДУИ, БЕСА, ГРОМ и така натаму. Сите политички партии моментално овие месец дена се во втор план. Во прв план се 150 до 200.000 граѓани кои што секојдневно го искажуваат своето негодување. Било кое решение кое што би го договориле, било кои политички партии, а е во спротивност со нивните залагања, убедувања и алармирања, би можело да доведе до сериозна дестабилизација на Република Македонија. Тоа го знам и јас, го знаете и вие, го знаете и лидерите на сте политички партии. Бидејќи не можете вие граѓаните да ги лажете. Бидејќи треба се заборави дека ова не е 95-та година, каде што на мала врата ќе станете премиер и потоа ќе го плашите народот преку два медиуми кои што ги имала во државата и ќе го смените името и знамето на Република Македонија. Денес сме ние во 21. век, имаме многу медиуми, имаме медиуми кои што имаат различна уредувачка политика, граѓаните ги читаат и тие медиуми, ги следат изјавите и на едни политичари и на други политичари и денес точно знаат што се случува на Република Македонија и не случајно се излезени во толков број. Само ќе ве потсетам дека на митингот кој што го организираше Заедничка Македонија, само во Скопје имаше околу 50 до 60.000 граѓани. Ако се случи нешто спротивно од предупредувањата на оние луѓе кои што протестираат, јас очекувам таа бројка рапидно да биде зголемена и во Скопје и во другите градови. Тоа го гледаат и разни амбасадори во Република Македонија со негодување и со чудење, бидејќи народот излезе камерот на сопнување на целото сценарио кое што ни беше приготвувано овие 2,5 години. Ако видите, често пати некој зборува сценарио. И често пати на некого не му е јасно дали е тоа сценарио или е само некоја флоскула пуштена од страна на определени политички фактори во државата, но денес од оваа дистанца ние многу добро можеме да видиме дека 2,5 години сме живееле во сценарио. Можеби определени политичари кои што имаат повеќе информации, тоа го знаеја и пред изборите и го зборуваа, но денес народот се убеди дека се тоа било сценарио. Би сакала да ги слушнам вашите очекувања. Вие сте дел од коалицијата со ВМРО ДПМН, вашата партија ќе формирали Зоран Заев влада? Зоран Заев мислам дека нема да формира влада. Мојот став е малку поинаков. Например, господинот Зоран Заев е човек кој што гледаме по медиумите со докази. Една улица ја дели на 4 пати ја плаќа, има суштински повреди на сите закони во Република Македонија, пред законот за јавни набавки. Зоран Заев е човек кој што не може да излезе од суд заради преметот 200.000 евра подкуп. Тој кажува кој треба да го обвинува, кој треба да го суди. Зоран Заев е човек кој што е длабоко навлезен во криминални дејанија во Република Македонија. Она што е денес актуелно, треба да припреми одбрана согласно обвинувањата од јавното правителство за незаконско финансирање на кампања. Значи тој, господинот Оливер Спасовски, неговиот брат Вице Заев. Така што ја очекувам дека господинот Зоран Заев можеби ќе биде и притворен, дека е многу поблиску до таа страна, неголи до страната да формира било каква влада во Република Македонија. Овде нема воздржани. Има само за и против. Се отвараат деликатни прашања, а се бараат конкретни одговори. Кворум, политички магазин на радио Слободна Македонија.